Нема елементи на кривично дело, а со тоа нема место за јавна обвинителска интервенција во случајот со малата Ана Симовска Оделчево, потврдуваат од Штипското јавно обвинителство. Случајот што ја разбранува македонската јавност, но длабоко го потресе семејството на Ана, сепак бил продуциран од административна грешка. Според наодите од истрагата, новородената Ана починала од тешка срцева мана на патот до болницата во Штип. Пронајден е и преписот од матичната книга на умрените, но електронскиот систем не бил ажуриран, па системот и дал живот на малата Ана. Ово е епилог на истрагата за родителите и смирувачки, од една страна давајќи потврда дека сепак тие го изгубиле детето поради болест веднаш по раѓањето, но од друга отвара уште една дилема, навидум банална, административната грешка им го промени животот од корен. ТВ Старија отвори приказната за мистеријата која се исплете околу Ана Симовска, откако незините родители добија покана таа да тргне во прво одделение.